Radio Taxi Mongol ви представува. Петре Димовски, еден од најпродуктивните битолски писатели. Што за вевчанци значи вевчанскиот карнивал? Промовирана најновата колекција на Тамара Перес. Еден од најрепрезентативните битолски писатели, Петре Димовски, минатата година ги издаде книгите «Мисија» и «1014». Тој е роден 1946 година. Известно време работел во Австралија, по дипломирањето на филолошкиот факултет во Скопје, работел како новинар и професор во Битола. Раководи со битолскиот книжевен круг, манифестацијата битолски книжевни паметења, а го уредува исписанието за книжевност «Раст». Инако е автор на збирките раскази «Преломи», «Жети жештини», «Црната мачка», «Отворена слика», «Монодрамите», «Колку љубовта со љубов се враќа», «Како да се убие човекот», «Ни свој», «Како се создаваше пеколо», «Пак на балконот има пробев», «Исповед на војводата», а автор е и на романите «Пламенка», «Резервна тајна», «Крилја», «Сонце во келијата», «Балканскиот ѓавол», «Големата авантура», «Роман за деца и млади», «Потрага по корените», «Изгубен пат» и многу други. Го приредил изборот на македонскиот расказ за деца на проектот «Македонска книжевност» во 2008 година. За своето книжевно дело добил на 30 награди, меѓу кои 4 ноември, Трент, Ванчо Николески, Стале Попо, како и наградата која ја доби минатата година, Крсте Чачански. Комисијата за доделување на оваа награда при Сдруженијето Бран и Списанието Бранување од Струга одлучи едногласно минатата година да ја награди книгата «Раскази Мисија» на авторот Димовски. Одлуката ја донесе жири комисијата во состав Петко Шепинкаровски, председател, Христо Петревски, член, и Тодо Илиевски, член по прегледувањето на пристигнатите ракописи по распишаниот конкурс. Наградената книга, вдахновена од настани поврзани со Моравската мисија и со македонската духовна и национална преродба, на најдобар начин ја потврдува постапката на авторот, кој умее да развие приказни, врз основа на податоци од културната историја на македонскиот народ, низ вековите. Таа се издвојува според инвентивноста на авторот со групирање на расказите околу две јадра, со втиснат личен белек, што ќе значи придонес во македонската раскажувачка традиција, истакна од жири комисијата и додадоа. Станува збор за дело кое се издвојува од останатите, меѓу кои најсилен впечаток остават стихозбирките и на Маја Койчева, Томе Богдановски, Сузана Георгиевска. Наградената стихозбирка на лирски начин се поигрува со вистината, она личната и она која обично се нарекува реалност, која е помекна, не е само прашање на контекст или договор, туку и проверка на поетската моќ, нештата да се искажат поинаку. Без сомнение, во овој случај поетот таа моќ ја поседува. Традиционалниот вевчански карневал е еден од најзначајните настани кои се организираат во Македонија. Освен интересните маски, беше подготвена и богата музичка програма и интересни содржини за посетителите од сите возрасти, а оваа година. Карневалот беше одржан под мотото «Биди и ти вистински Василичар». Оние кои присуствуваат таму може да го почувствуваат василичарскиот дух и да бидат дел од големото карневалско доживување. А што за самите вевчанци значи карневалот? Го запрашавме познатиот музичар од Brass Brothers, Костадин, во кафе бар Порта Джез. Праиш што ќе праиш, за Василица дома се најш. Значи, тоа од секојаш било, ќе биде мото на сите вевчанци и сите вевчанци кај да се, за тој ден се прибираат дома. Оно што ние сакаме, од прилика ги знаеме информациите од кога постои слично карневалот, меѓутоа многу интересно да се слушне од вевчанец, од кога датира организирањето на самиот карневал. Карневало датира од самото постојање на вевчани, значи некој велат 1400 години, некој велат 2400 години. Интересно во сето тоа е што значи карневало успел да функционира и во владењето на императорот Октавијан Август. Тој го забранува сето тоа, но успел да функционира карневалот како таков и затоа Октавијан Август е изнан преку традиционалната маска Глупавиот Август. Че таа маска е за Октавијан Август и така е измислена таа маска. Поминува карневалот исто во комунизмот, кога маскираните биле претерувани од полицијата и тоа што успевал во турското робство, исто така успевал и ќе успева до крај. Доснавме доста интересни информации, верувам и нашите гледачи повеќето од овие и не ги не знае. Дали постојат одредени критериуми според кои тие што учествуваат во карневалот се маскираат и кои се може да се маскира? Во старите времења било смеле да се маскираат само мажите, исклучиво од вевчани,
но поново време се со се со се маскират и жени и деца и луѓе омнадвор од Македонија од странство и да се се веќе дозволено. Порано било строго само мажите, само од вевче. Ние видовме доста интересни слики од тебе, нели, на социјалните мрежи, меѓутоа ете да им кажеме на нашите гледачи во што беше маскиран оваа година. Оваа година бевме маскирани, значи се маскирам прво кажам со група од 10 души други да ја поздравам сите мора. Бевме маскирани во наградна игра со фискална во рака до стап без мака. Секогаш маските не биле малце вулгарни кон тој правец. Сме терале, оваа година беше тоа, лани бевме нешто со политика измешани со други телевизии, медиуми, ова, она. Пред тоа имаше порагај, пред тоа имаше нишка ебархија со попој, со ова, со имаше јаки интересни маски. Значи, пред сите години имаме добри маски. И ова година имаше исто така добри маски, што беа да. Ти се допадали нека посебно? Посебно. Кога излези маскиран, излези вевчанет маскиран, нека кога ги поминат сите маски, на дефилето на 13-ти што се одржува, ќе тоа што сите маските се интересни од тие ново. Маските се држат во тајност. Тоа исто така битен момент и никој не знае што ќе се маскира другио. И тоа што првпат сите ги гледаме маските на 13-ти веки, тоа сите се интересни. Имаше функционери се политички, тоа го зеде бурето, имаше на времето се делуваше бура за најдобра маска, бура со 40 литри вино. И беше прекинато, бајги време, па ова година после долго време го врати како традиција за најдобрата маска, да групна маска да се додели бурето со 40 литри вино. Ова година го зеде маската функционер. Беа многу интересни. Имаше исто со брата Рој, маска групна и тамно вендис имаше некој Саше, да. Се идеите, веќе јасни се. Нешто беше имаше поинтересни некој групни така нешко ова, она имаше гувците беа интересни. Ние бевме во тел во конкуренција исто така за Есма Раджепева со децата со оркестерот имаше многу јаки маски, беше интересни. Чувствуваат ли повеќето вевчанци во самиот карнавал? Да, 99,9%. Веќе се поново време и деца, и жени, и се има. Има маски секој година, има нови маски, нови нови идеи, многу интересни идеи, што не може секој да се вие, затоа што еден од редките карневали е што е со слободен дух, значи може да се преврти светот наопаку. Тие два дена вевчани владе и слобода. Може да прави се што сака. Сте освојувале ли со групата до сега награди? Со нашата група не, затоа што, како што кажа, претходно беше прекинато. Оваа година веќе ја вратија традицијата со бурето. Малска маска, значи во малото кај што живеам, има добиено две бурења до сега, на времето, Сургун мала, се вика и тогаш, јас мал сум бил. Не се зеќавам, колку историја ше имам вкушеност за нашето мало, за нашите маски и така натаму. Уште едно прашање, дали имаш вевчански пасош? Имам. Имам, за жал, го заборев, тука ми е обител, го заборев дома. Имам. Имам од новите биометриски. Музичката програма оваа година беше една од најбогатите во историјата на карнивалот. Настапја, Гјоко Танески, Кукулеле, најпопуларниот рок бенд на овие простори, Ван Гог. Етно составот, Теодулија од Србија, Миле Кузмановски, Сузана Спасовска и Јефто Пупиновски. Дополнителната програма беше исполнета со детско василичарско капче за изработка на маски, надпревари со греано вино и ракија, тркалање буриња, влечење јаже, цепење дрва како дел од активностите со кои вевчанци и нивните гости беа анимирани во карнавалските денови. Битолската дизајнерка која живее и работи во Швајцарија, Тамара Перес, ја промовираше својата нова колекција за сезона пролет-лето 2014 во Лозана. Колекцијата е наречена Purifying Challenge, т.е. предизвик за прочистување, и е инспирирана од потребата на дизајнерката да се спротивстави на социјалната атмосфера, базирана врз неселективната потрошувачка. Во креирањето тргнав со идејата да создадам креации кои ќе рефлектираат свесен избор поради нивната техничка уникатност, но исто така поради нивната безвременска димензија. Во моите креации естетика се постигнува како резултат на комплексен технички истражувачки процес, истакна Тамара. Линијата содржи 17 модели кои се лесни за меѓусебна комбинација. Доминира белата боја, која е сврзна ткиво на колекцијата. Таа е символ на прочистувањето, додека зелена и сребрена нијанса акцентираат со нивната свежина и умерена доза на луксус. Таргет група е активната жена на 21-от век, која има потреб од функционални на уникатни модели.
Мојата клиентка ја разбира облеката како дел од уметноста и воедно го поддржува мојот концепт за безвременска димензија, која ја рефлектираат моите креации, истакнува Тамара. Користењето на комплексни кроечки техники придонесуваат за создавање на несекојдневни креации, кои стануваат заштитен знак за брендот на Перес. Изборот на материјали го направила со соединување на принципите – функционалност, практичност и одржување, безпрекорен квалитет, максимална адаптација на временските услови и сезоната. По оваа презентација следуваше лансирање на онлайн продавницата на Тамара. Неколку национални и интернационални мултибренд продавници се заинтересирани колекцијата да биде дел од нивната продажна селекција за сезоната пролет лето 2014. Спонсорирано од Радио Такси Монгол.